Третолигашот БВК Коњере ги започна подготовките за новата сезона во Третата македонска фудбалска лига Север, во која овој тим најавува атак на првото место кое води во баражот за можен влез во Втората македонска фудбалска лига. Во сезона 2022-2023 БВК Коњере заврши на второто место зад тогашниот шампион Башкими. Во таа сезона овие две екипи ја водеа борбата за првото место, додека пак во минатата сезона БВК Коњере заврши на петото место на табелата, но за во новата сезона гради тим со кој ќе атакува на првото место. Како што информираше телевизија М-нет, во БВК Коњере беа промовирани Сами Алили од Башкими, Беси Мустафи кој е повратник, а доаѓа од шампионот Куманово, Ајладин Алили доаѓа од Башкими, а беше промовиран и Даути, кој исто така е повратник во БВК Коњере. А како што дознава телевизија М-нет, во следниот период ќе бидат промовирани уште едно до две квалитетни засилувања. Исто така, во БВК Коњере беа промовирани Хакан Умер, Фатих Јусуфи, како и Шајб Хисмани, а беше продолжен соработката и со Гзим Бауки, Ендрит Мехмети, како и со Газмент Али. Во следниот период се очекува и нова промоција на нови играчи, а пред промоција во БВК Коњере Рейнор Исени од шампионот Куманово. Во новата сезона Шкендија Рачиново е прв фаворит за првото место и баражот за Втората лига. Во трката за првото место влегува и БВК Коњере, како и екс прволигашот Евромил Горно Лисиче.